А, овде видиш, има и скопјани дојдени за. Да, да, има. Ево, скопски таблички. И шо право, леле, и у Охрид ли почна, и у Скопје под Камени мост почна, ама и тука почна нужда да вршат. Гледаш? Да. Не е убаво тоа. Треба да реагираат одма на вакви работи. Чекај бе, имав, дај таму тоа тоалетната хартија. А, да му однесеме? Може на мука е човек. Ќе се снајдам. Чекај, девојчево ќе го прашаме. Да не се враќа назад, да не идеме ние со кола назад. Чекај, веќе ми избега да учи. Многу брзо возиш. Е, здраво! Еве и она не поздравува, виде? Девојче, назад да не се враќаш после? Фала ти. Абе, не се враќа. Добро, може и има влажни марамици, човек. За тоа. Нема бе друг некој на велосипед? Нема бе, тој беше назад. Нема. А многу интересна работа, не знам. Ја па стално си носам, вака пошто Да? Да, да, види, бел, и пипнија да видиш. Пипнија да видиш. Не е лош. Убаво. Сега, дали е, знаеш дека има и синтетика, памучни, секакви ги прават, а ќе речеш едноставно, знаеш колку работа врши? Вршит. Е, на пример, не знам, мислам. Ма, тезна му направи. Јас сум алергичен на полен. Ова ми е основно средство за тоа. Точно. Е, а најмногу ми се свиѓа ова звуков кој одлепуваш, види. Опа. Знаеш? Да. Е, не знам, не знам овде во овој крај, не знам, охриѓани, на пример, како ја прават. Има ете планини, има, не знам, дали од некои тревки мислиш. Пошто мирисна на мајчина душица, мирисна ли? Па шо знам, нема мирис ова. Ама ај мој да помине тоа што викаш. Види се да ти покажам. Да видиш. Опа, добро. Го кинеш ова, кога си у планина, нели, треба да се снајдеш. Да. А ти мирисе на мајчина душица. А не можеш или не е сезона за мајчина душица, ја зимаш, ја виткаш вака, правиш вака, правиш вака, и ова ти е као филтер, чајче, у топла вода ја оставаш и пиеш чај од мајчина душица. Така, што нели од природна база, не знам, целулоза, знаеш што не им текнало? Место целулоза, хартијава, целулит има. Или антицелулит, за девојчиња да продаваш вако, нели, они стално целулит, нешто јога мога, ама да не да нема. Добар бизнис. А, ќе пробаме, ќе одадеме ова на некој девојче. Може. Ајде, да пробаме. Да пробаме, девојчиња, има ново хартијава тоалетна, покрај тоалет, може да ја користите и за против целулит. Е, докторот многу се разбира, е, од такви работи, ќе ви каже. Чека да прашаме да не им треба нешто. Извинете, од каде сте? Од Бугарија. А, овде право се излага? Не, там на изворите отивате, на Билјанин извори. Аха, вие на екскурзија ве носат во Македонија, а? На екскурзија. Браво, браво. Убаво да си поминете. Всичко убаво. Всичко хубаво, фала. Ова Бугарија е интересна работа. Да. Од Бугарија на екскурзија ги носат во Македонија. Ако некого запознаат нашиот македонски идентитет, тоа е, мислам, убаво. Ваму не те вади нигде, папа. Ваму не те вади нигде. Да. Мислам дека го згрешивме малце. Треба назад. Патов? Да. Не бе, има Има паркинг. Има паркинг. И да цепниме пешки, бе. Има, опа, снимаат, видиш? Снимаат. Дечко, риба има овде? Каква? Јагула има? А, ништо. Ние јагула барам. Крапој. Браво. За малце ќе му кажев нека со среќа, среќна, ама ми текна дека на рибари така не се вика. Си ја слушнал таа легенда дека на рибар ако му кажеш среќно дека нема да фати риба. Не. Не? сега слушна. И се овде, па си иде право, да? Се, па да. Си иде право овде. Па да му ставиме онакви, да свртаме едно кајчево и да се качиме на него. И да цепниме до центар. Пробај, пробај. Викаш. Ако заглавиме, прашај го овај. Тука сме во Охрид, но го изгубивме мојот колега. Колега, о, еве го колегата. Колега, те барам од Опа! Абе, пробувам, не го видов, оној што клечеше позади кола и да видам, да видам што е работа, како е тоа, дали те болат мускулите, дали не. Мислам дека ова ќе ти затаи после, држи се. Имаш право, века. Да. Добре, добре. Е, штета, не можевме него да му дадеме таа девојката на велосипедот или девојката на точакот не сакаше да ни заврши работа. Ова е многу интересна локација овде, затоа што овде покрај тоа што можеш да ловиш риби, има многу риба, има вода, има кајче, има за веслање, има све, можеш исто и такси да чекаш, има такси. Да. Видиш колку интересно. Добра работа. Такси, не ти треба нафта секогаш, не, веслата. Веслаш и колку иде тоа скапо, веслаш, ем мускули, ем целулит, нема да имаш хартија, имаш све. А сега не би било лошо да ги прашаме некои луѓе дали знаат за што све може да искористат тоалетна хартија, да видиме што ќе ни кажат. Може. Ајде. Ајде. Добар ден. Како сте, господине? Шетате малку? Шетаме, шетаме. Убаво времето. Да, убаво, и луѓето се убави. Со колега се разговараме. Да. За што све може да се користи тоалетна хартија? Дали може да ни кажете? Абе, слушај, ова ти е реклама за тоалетна хартија, така? А, многу ја пишува тоалетна хартија. Абе, слушај, ептен веќе ова прашање. Кој не знае зашто се употребува. За што све може да се користи? Што ви паѓа прво на памет? За чистење. Добро. Тоа е, основата му е за чистење. Што ќе употребиш, тоа е прашање. Има намени колку сакаш, меѓутоа основата е за чистење. Готово, завршена работа. Против настинки? Не. Ба, види, против настинки, носов да го избришам, да се искашлам, тоа, што друго. Ај, колега, пробај да видиме, ти настинат ми личиш малце да видиме. Малце, да. А, што? Дали има правило некој, вие као поискусен да му кажеме? Ништо. Не, не е настинат. Не е настинат. Ви благодариме многу. Улје кога провервиш на колата исто. Како? Улје кога провервиш. Абе, бришиш, па реков јас, основа му е за чистење. Ако нема ништо, заврши. Да. Ако нема ништо, нема ништо да избришиш. Ако немаш настинка, нема да имаш исфрлање. Точно. Се слагам. Да не зборувам. Добро, да, така е. Добро, што, која фирма е ова, што реклама? А, ова нема фирма, ама многу убаво нешто со цветчиња. Интересна е тоалетна хартија. Еве, пипнете. Не знам од што се изработува, од што ја прават, дали е на природна база. Вие сте поискусен, така. Абе, од што се разбира дека е целулоза. Меѓутоа, дали користат отпадна хартија, веројатно отпадна хартија користат. Овие картонски кутии и тие работи. И тоа е отпадна хартија. Јас така мислам, рециклирана и обновена во нова. Рековте целулоза. Дали можда може да ја користат девојчињата против целулит? Ба што има врска со целулоид? Целулоид е друга работа, целулоза е друга работа, немој бе, бате. А, добро, не, ние не знаеме. Разговаравме прееска. Знам оту не знам. Ви благодарам, ви благодарам многу. И јас тебе. Ова може да ви го поклониме. Добро, фала. Која фирма е, кажи ми? Фирма, ова е канал на YouTube, Big House. Big House или Да, и можеш да го заследиш, subscribe. Хаос. Хаос. А, добро. Све е хаос. Добро. Ви благодарам, имајте убав ден. Вас. Колега, го гледаш оној мостон ондека? А, да. Е, вчера од него еден човек се фрлил. Од депресија? А не, од едно прилепско село бил.